Председателот на Србија, Александар Вучик, го почнува формирањето Народно движење за државата и во наредниот период ќе ги посети сите делови на земјата. Како што беше речено, Вучик ќе побара поддршка од народот за одбрана на Србија и од сабота на 11 март ќе започне разговори со населението на југот на Србија, најверојатно во Врање, пренесува Тањук.